Вика, не зборви така, во нас течит крв на антички македонци. Абе, какви антички македонци, море, каков Александар Македонски? Значи, за да си потомок на Александар Македонски, според тоа што го знаеме, треба да имаш некакви предиспозиции. Според тоа што го знаеме, тој бил плав, со златна коса, злато под мишки му растело, златни заби имал, злато серел, бил висок, метро 94, 2,98, да не е појќе од 3. Атлетски граден, мускулина, бил првенец на генерација со сите петки. Таблото ГТЦ му е изложено. Праел најубави смутиња. За доручек се борел со лавои, за ручек јадел антилопија, бил вегетаријанец. Имал многу голем кур, сите му се закачвеле на курот, пошто голем, нормално. Бил најјак в мала и се проширил на три континенти. Еве, сум пред вас, дали ова ви изгледа како потомок на Александар Македонски? Единствено што можам е да сум потомок на Тимчо Муцунски, на она, на то скалило сум. Тоа е левелот. Пошто видите, имам 27 години, во фаца ви изгледам ко 12-годишна бубалица, прва смена, втора клупа, школо Песталоци зад Буњаковец, скратени часои. Во стомаков сум ко битолски чкембар, шо имат флека од ајвар, шо изгледат ко два сперматозоиди да се чекат пред градежен да купет за пиење пред полициски час. Бузи ала Јелена Карлеуша. Брк Гордана Јанкуловска во златните времиња на Шупраиш. И веги Маријан Стојановски.